денешното издание на регионалните вести ќе гледате. Во просек 1200 граѓани дневно се вакцинираат во регионалниот пункт во Тетово. Тимовите работат во 2 смени. Во службата за итна медицинска помош во Гостивар дневно доаѓаат по 20 на пациенти поради тегоби од жешкото време. Пратениците во собранието вчера дадоа зелено светло за законот за прогласување на дел од Шарпланина за национален парк. Топлотниот бран го загрозува здравјето на луѓето. Во службата на итната медицинска помош во Гостивар дневно доаѓаат и по 20 на пациенти поради тегоби од жешкото време. Најчесто здравствени проблеми се јавуваат кај хронично болните. Надпросечно високите температури и топлотниот бран кои владеат изминатиот период го загрозуваат здравјето на луѓето. Голем дел од граѓаните, особено хронично болните, чувствуваат здравствени тегоби, поради кои бараат медицинска помош. Во службата за итна помош во Гостивар потврдуваат дека секојдневно примаат пациенти со нарушено здравје, предизвикано од екстремно жешкото време. Топлото време го зголеми бројот на пациенти кои се обраќаат за помош во нашата служба. Во период од 24 часа по 20 на граѓани бараат помош поради здравствени проблеми предизвикани од топлотниот бран. Има различни симптоми: се јавуваат силни главоболки, покачен крвен притисок, дехидрирање. Има пациенти од различни возраст, а најпогодени се хронично болните. Министерството за здравство препорача од работни обврски да се ослободат бремените жени и хронично болните лица на возраст над 60 години. Работодавачите да го реорганизираат работното време со цел да се избегнуваат активности на отворено во периодот од 11 до 17 часот. За лична заштита од горештините, лекарите ги советуваат граѓаните да носат светла и соодветна облека, да јадат полесна храна и да пијат доволно течности. Треба луѓето да пазат во време на овие високи температури, пред се, значи зголемен внес на течности во организмот, полесна облека и да не се престојува на отворено директно на сонце на просторот. Во овој период мора, значи, превентивно да се пазат луѓето, значи што јадат, која храна јадат, која вода ја пијат, така да мора да биде безбедна и храната и водата за да се избегнуваат овие цревни заболувања што се моментално присутни. Добрата вест доаѓа од метеоролозите кои предвидуваат дека по долгиот топлотен бран од утре следува намалување на температурите за неколку степени, а ќе има и услови за врнежи од дожд. Во просек 1200 граѓани дневно се вакцинираат против ковид во регионалниот пункт во Тетово. Од почетокот на неделава тимовите работат во 2 смени. Дневно се закажуваат до 1700 термини. Интензивиран процесот на имунизација во регионалниот вакцинален пункт во салата на медицинското училиште во Тетово. Дневно се закажуваат и до 1700 термини за лицата кои се пријавиле преку сајтот Вакцинација МК. Денес вакцинацијата се одвиваше со дози на Pfizer, а откако ќе се потрошат, продолжува со Синовак. Возрастната група, сите возрастни групи се со термини, без разлика која возраст е. Вакцинацијата тече со Pfizer до сега. Моментално, додека имамо дози, после не знаеме. После ќе почнеме со Синовак. Pfizer од више завршува, имавме 4000 дози. Синовак сме примиле 5000 дози. Само термини имамо многу, по 1500-1700 на ден. Негде ние до вечер стигнуваме од 1200 до 1300 даваме. Малку е напорно, ама се издржува. Надлежните со апел граѓаните да го почитуваат терминот за вакцинација за да не се создаваат непотребни гужви. Значи интересот е голем, доаѓаат сите што добиваат пораки за вакцинација.
апелираме сите да доаѓаат на терминот што го има, да доаѓаат поединечно, да не доаѓаат со два-тројца придружба, што имајте предвид дека од 1500-2000 термини дневно, ако доаѓаат уште со два-тројца придружба, тога се ствара една гужва пред пунктот за вакцинација која што е непотребна во моментот. Значи луѓето доаѓаат во терминот што го има, да доаѓаат сами, додека придружбата нека биде надвор од пунктот за вакцинација, за да не се стварат непотребни гужви пред влезот во пунктот за вакцинација. Како што гледате тука внатре во пунктот и надвор се тече според планот, значи и снабдувањето и системот функционира како треба, се ангажирани со полн капацитет вработените во пунктот за вакцинација, но гужвите се ствараат од недоаѓање на терминот и од тоа што се доаѓа со два-тројца придружба. Во регионалниот вакцинален пункт досега се вакцинирани 23.000 граѓани, а дополнително околу 2.000 лица претходно вакцина примија во просториите на здравствениот дом во Тетово. Од денес рестораните и кафулињата примаат гости во затворените простории. Свадбите и другите свечености ќе се организираат со ограничен капацитет и со примена на здравствени протоколи. Свадбени прослави и други свечености од денес можат да се одржуваат и во затворените простории на угостителските објекти. Ограничување ќе има во бројот на гостите, односно на една прослава исполнетоста ќе биде максимум 40% од капацитетот. Но затворените простори на дискотеките, кабарејата и клубовите нема да работат. Собствениците на рестораните за свадби велат дека се задоволни од владината одлука, откако по повеќе од една година пауза, сега ќе можат повторно да работат и да ги вратат вработените, кои на тој начин ги прехранувале нивните семејства. Значи, година и пол бевме под клуч и не работевме. Со олабавувањето на мерките од 1 јули, значи од денес, ние возможно да почнеме да работиме со закажување на свадби, прослави и други свечености во затворен простор со капацитет до 250 гости. Тоа значи дека ќе имаме можност повторно да почнеме да работиме, повторно значи вработените што беа во нашите угостителски објекти да се вратат на работа. Тоа значи живот за многу фамилии и семејства. Министерот за здравство Венко Филипче смета дека не е рано за ваква одлука, бидејќи епидемиолошката слика е прилично стабилна и попуштањето на мерките се должи на олабавувањето генерално на сите мерки. Ние видовме во минатото дека нема бариера за влез на вирус. Дали со PCR тестови или со било каков, или со брз тест, например. Сепак најголем ризик е локалната трансмисија на вирусот и тоа е нешто на што се однесуваат сите епидемиолошки мерки. Во таа смисла ги гледаме и примерите на останатите земји, освен она што е сега во моментов актуелно, тоа е карантинот за сите кои што доаѓаат од Индија. Согласно дистрибуцијата на овој вирус, овие пациенти во Европа, сметаме дека нема потреба од некаква дополнителна рестриктивна мерка. Туристичко-угостителскиот сектор беше еден од најпогодените во здравствено-економската криза. Владата за него издвои пари во 6-тиот пакет економски мерки, односно 9,9 милиони евра беа наменети за околу 6.000 угостители, кои вработуваат 17.000 луѓе. Управата за јавни приходи по завршувањето на најголемиот бран на ковид-кризата спроведе огромен број на контроли кај даночните обврзници за неиздавање фискални сметки на територијата на целата држава и изрече повеќе од 400 глоби, потврди денеска директорката на УЈП Сања Лукаревска. Имаме утврдено навистина огромен број на неправилности кои што се несвојствени за добро работење на било кој даночен обврзник. Од, можем да кажеме, енормни размери. Зашто и понатамошно ќе постапуваме не само со даночна контрола, туку ќе ги известиме сите други надлежни институции, затоа што постојано добивавме информација и од страна на соодветни здруженија кои што се борат за заштита на работничките права и од страна на самите вработени внатре дека се прават одредени злоупотреби. Меѓутоа пак ќе напоменам дека не само што сме утврдиле контрола по основ на персонален данок на доход и за неисплатените плати, туку се направени контроли и по основ на
данокот на добивка, данокот на додадена вредност и со тоа што соодветно, бидејќи веќе сме при крај со контролата, ќе испоставиме и решенија кај даночниот обрсник. За сите други текстилни фабрики и во делот на кожарската и кондиторската индустрија, бидејќи гледаме секојдневно дека има отпуштање од работа, тоа покрај тука што треба да постапи Државниот инспекторат за труд како надлежен орган од инспекцијски аспект, постапуваме и ние. Скоро секаде во сите текстилни фабрики имаме утврдено низа неправилности во своето работење. Македонско еколошкото друштво и платформата Пријателите на Шара го поздравуваат вчерашното изгласување на Законот за прогласување на Шарпланина за национален парк од страна на Собранието со 66 гласа за на пратениците. Првично го ја поздравуваме вчерашната одлука, значи мислам гласањето на законот од страна на пратениците. Голема благодарност кон владата, кон министерството кои можеби беа најупорни повеќе од 3 години. Овој процес кој го започна, значи, неодамна, но и со наша подршка, значи пријателите на Шара кои веќе повеќе од 5 години се залага да Шарпланина да го гледат како национален парк, и вчерашното согласување, мислам, со донесувањето на законот е како круна на сите досегашни наши работи и другите претходници кои се залага и сака Шарпланина да го видат како национален парк. Значи, ова е голем успех кон сите, кон луѓето кои живеат во регионот, бидејќи и од сите анкети и од сите залагања знаевме и предпоставувавме и околу имавме многу истражувања од кои гледавме дека сакаат да го видат заштитено подрачје. Подобрени се условите за настава, особено во практичниот дел во Средното техничко училиште во Гостивар. Општинското раководство денес ги промовираше инвестициите во новите кабинети и уредување на холот во училиштето. Средношколците и професорите од Техничкото училиште во Гостивар добиваат подобри услови за настава и работа. Овој образовен центар отвори неколку нови кабинети, а направени се и други зафати во училишниот комплекс. За таа цел беше потпишан меморандум за соработка и поддршка со Гостиварската локална самоуправа. Општинското и училишното раководство денес заедно ги промовираа инвестициите. Денеска е присутен градоначалникот на општина Гостивар. Заедно го отвориме некои кабинети. Козметички смер, архитектура, кариерен центар, електротехника и информатика и кабинетот по ателие по ликовно. Значи заедно имаме соработка меѓу нас и општина Гостивар, меморандум за работка, нормално тие инвестират во нашето училиште, тука од прилика 3 милиони денари треба да инвестират во овие 24 месеци. Значи, еве и плочки да ги имаме ставено. Значи, овие средства ги вложиме да бидат посовремени нашите училишта да бидат. Градоначалникот Таравари во својата изјава истакна дека училиштата биле и остануваат приоритет на општина Гостивар. Промовиравме дека еден од главните столбови на нашето владење, управување со општина Гостивар ќе бидат инвестициите во училиштата. И сега сите сме сведоци дека полека од 15 училишта 10 скоро се реновирани и имаат комплетно друг изглед, почнувајќи од училиштето Гоце Делчев, Исмаил Кемали, Техничкото училиште, гимназијата, Средното медицинско училиште, во Форино училиштето, во Дебреше и другите училишта. Наскоро идната недела ќе бидеме сведоци на отварање на уште кабинети и во Средно медицинско и во гимназијата во Гостивар, исто така кабинети хемија, физика, биологија, по англиски јазик, така да веќе училиштата како ги гледате добиваат изглед така како што сакаат родителите, учениците, општинското раководство и сите граѓани на општина Гостивар. На малата промотивна церемонија управата на Техничкото училиште додели благодарници и плакети за градоначалникот Таравари и раководителката на секторот за образование Аслијан Снопче. Во знак на почит и благодарност за дадениот придонес за училиштето, пофалница беше доделена за покојниот професор Драгиша Стојковски, која прими неговото семејство.
24-годишна тетовка стана дел од инженерскиот тим на најновата странска инвестиција во Македонија, канадската компанија Магна. Нејзиното име е Кристина Добревска, а таа ќе работи како инженер за квалитет во производство во фабриката. Моето име е Кристина Добревска, имам 24 години, доаѓам од Тетово. По струка сум дипломиран машински инженер на Универзитетот Свети Кирил Методи во Скопје и моментално сум вработена во Магна како инженер за квалитет. Морам да признам дека понудата за работа во Магна пријатно ме изненади и посебно кога дознав дека станува збор за компанија која што е лидер во својата индустрија во светски рамки. И самото вработување за мене представува огромен предизвик, како една огромна планина која што треба да се искачи. Наоѓам многу можност за професионална надоградба и кариерен развој во иднина. И сметам дека ваквите инвестиции се од круцијална важност за младите да останат во државата, вклучувајќи ме и мене, и дека нудат многу можности за младите да решат да останат во државата. И би сакала и да им посакам на младите да не се плашат од предизвици, да веруваат во себе и да вложуваат во нивното знаење, бидејќи тоа може да им овозможи еден ден да им се отворат вратите и да може да се вработат во една фабрика како што е Магна. Приведени лица кои агресивно се однесувале кон полициски службеници. Следуваат деталите од полицискиот билтен. Вчера вечер околу 22 часот и 45 минути на улица Благоја Тоска во Тетово, полициски службеници лишиле од слобода 44 годишна тетовка која се однесувала агресивно и физички ги нападнала при вршење на службени действија полициските службеници. Таа е задржана во полициската станица Тетово и по документирање на случајот ќе биде изготвен соодветен поднесок. Ноќеска околу 1 часот на улица Видоје Смилевски Бато во Тетово полициски службеници привеле 31 годишникот Тетовско Доброште, кој се однесувал агресивно, го нарушил јавниот трети мир и одбивал полициска наредба. Тој бил задржан во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот, пошто ќе следува соодветен поднесок. Вчера околу 12 часот и 30 минути во гостиварско Сенокосе, полициски службеници лишиле од слобода 33 годишникот ова село, поради сомнение дека извршител на повеќе кражби на подрачјето. Се расчистува и документира случајот, пошто ќе следува соодветен поднесок. Вчера во 14 часот и 45 минути пријавено е дека 60 годишникот Гостиварско Чегране, работејќи во фабрика во Гостивар, се здобил со тешки телесни повреди, констатирани во Гостиварската општа болница Ферит Мурат, каде што бил пренесен за укажување на лекарска помош. Увид извршила екипа од Оделението за внатрешни работи Гостивар и трудов инспектор. Нешто подоцна, на скопските клиники тој им подлегнал на повредите, а по наредба најавен обвинител телото е предадено за обдукција. Вчера во 10 часот и 30 минути било пријавено дека во Бунец на Маврово 19 годишникот Ботушје македонски брод, кој бил ангажиран преку приватна фирма, извршувајќи работни задачи, се здобил со тешки телесни повреди, констатирани во Гостиварската општа болница Ферит Мурат, каде бил пренесен за укажување на лекарска помош. Извршен е увид од екипа од Оделението за внатрешни работи Гостивар. Вчера пак во 17 часот на локалниот пат село Палатица село Требош, во село Палатица се случила сообраќајна незгода помеѓу патничко возило со тетовски регистарски ознаки, управувано од 20 годишна жителка на Требош, и 4 цикл со тетовски регистарски ознаки, управуван од малолетник од Република Германија, каде што сопатник бил малолетник од Палатица. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил возачот на 4 циклот, додека со повреди се здобил и неговиот сопатник, констатирани во клиничката болница Тетово. Увид на местото на незгодата извршила увидна екипа од СВР Тетово. Полициски службеници на СВР Тетово денеска од 9 часот и 30 минути до 10 часот и 30 минути извршиле претрес во домот и помошните простории на 20 годишен тетовец на улица 146 во Тетово. При претресот реализиран со судска наредба, пронајдени му се 5 пакувања кокаин, 1 пакување марихуана и 1 дигитална вага. Тој е лишен од слобода и задржан во полициската станица Тетово. По документирање на случајот против него ќе биде изготвен соодветен поднесок за неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни супстанции и прекурсори, кривично дело, казниво по член 215 од Кривичниот законник.
Спроведена акцијска контрола на мотоциклисти од страна на службеници на СВР Тетово. Најмногу од прекршоците се заради некористење на заштитен шлем. Вчера од 17 до 23 часот на подрачјето на СВР Тетово спроведена акцијска контрола на мотоциклисти. Во контролата откриени и санкционирани се 16 прекршоци од мотоциклисти, 9 во Тетово и 7 во Гостивар. Најмногу од прекршоците, 12 се однесувале на некористење на заштитен шлем, односно кацига, 5 во Тетово и 7 во Гостивар, додека 3 мотоциклисти од Тетово управувале без возачка дозвола. Вчера во рамките на засилените сообраќајно-контролни активности во Тетово санкционирани се 8 возачи без положен возачки испит и валидна дозвола, 3 возачи почетници кои не се придржувале на ограничувањата предвидени за оваа категорија возачи, а 10 возила поради непрописно, односно погрешно паркирање биле подигнати од тетовската ПАјАК служба. Контролните активности околу паркирањето во Тетово и Гостивар овој месец уште повеќе се интензивираат, затоа што се очекува зголемен број на возила со кои веќе доаѓаат времено вработени нашинци од странство. Од Центарот за јавно здравје Тетово информираат дека по направените испитувања водата во општина Брвеница е микробиолошки и хемиски исправна, што значи дека од денеска е погодна и за консумација. Ги завршуваме вестите. Останете со нашата програма. Пријатно!